Ова е најлошата година за пчеларството во Македонија. Ова е едногласната констатација на пчеларите кои денес се собраа во Кочани на традиционалниот саем на мед и пчелни производи. Поради недостигот на мед, бројот на излагачи годинава беше драстично помал од претходните. Годинашнава е една од најтешките години за нас пчеларите. Јас така стално во својот жаргон употребувам лошо, полошо и најлошо. Значи, оваа година може да кажеме дека е една од најлошите години. Вината за ваквата состојба пчеларите ја лоцираат во временските услови. Тоа се временско-климатски причини. Не само со медот и со пчелните производи, има, гледаме, така се случува и со оризот, лозјето исто така имаше влијание од временските услови, немаме грозје оваа година. Значи, таква ни е годината, неповолна за земјоделците. Годинава голем број на пчелари воопшто и не вадеа мед. Оние кои имаа каков-таков принос се категорични дека малите количини не значат и помал квалитет. Ние стандардно ги нудиме производите кои се познати на нашите купувачи, на нашите граѓани. Оваа година е за нас пчеларите малку послаба, меѓутоа ние правиме напори секогаш да бидеме достапни до граѓаните и затоа можеби имаме и помал број на штандови, меѓутоа квалитетот е исти. Лошата година за пчеларите значи и лоша година за купувачите. Тегла мед веќе чини 400 денари, а има најави и за дополнително покачување. Обзир за потрошувачите имаа само производителите на органски мед, кои теглата ја даваат за 450 денари, иако вообичаено таа се движи за 20 до 30% поскапо од обичниот.